1 април, ден на шегата, во центарот на градот се наоѓаат супер звездите, да им мафнеме на сите оние кои што не гледаат. Прекрасни маски имаме овде, имаме вешчерки, ѓаволи, имаме принцези, нема што немаме денеска овдека, драги гледачи, ќе се забавувате со нас во следните 60 минути. Денеска тука не беа само супер звездите, туку и звездичките на Сител Бамбини, на кој друг, на Златно Славече и на Супер Звезда, да им пратиме пак на сите кои што сега не гледаат овдека и да им кажеме дека оваа емисија ќе биде каква? Супер емисија, незаборавна или ќе ја заборават брзо? Нема да ја заборават, долго време ќе ја паметат, ќе се сеќаваат на неа. И зошто е 1 април, значи ден на кој што сите се маскираме вака? Дали некој знае да ми каже? Сара, на што е 1 април ден? 1 април е ден на шегата. Значи, ден на шегата. Денеска дојдовме овде да биеме шега, да бидеме шегопици или да се смееме едни на други. Има една легенда, драги гледачи, која порано вели дека Нова година се славела некогаш на 1 април. Јас не знам колку ева точно или не, но како информација стигна до мене. Значи, многу одамна, пред многу години, Нова година се славела на 1 април и како се сменил календарот, така дошло Нова година се слави на 1 јануари. Но се уште имало такви до кои што информацијата не стасала, бидејќи тогаш, освен од уво на уво, информацијата другачија не можела да се носи, немале радио, немале телевизори, немале ништо друго. Така да останала варијантата оние кои што почнале Нова година да ја слават на 1 јануар, почнале многу да им се смеат на тие кои што задоцнувале и Нова година ја славеле на 1 април. Така настанал денот на шегата кој што важи се до ден денеска, а денеска е најзастапен меѓу децата. Дали сите ги имате своите маски? Да. Дали може нашата журка да почне? Да. Одиме со журка, ајде да ги видиме, значи супер звездичките и сите оние дечиња кои што дојдат денеска не дружат на сцената, а потоа се враќаме да ги испрашаме еден по еден кој каква маска донесе и што тоа значи. Пак нешто за нашите гледачи. Добре, драги гледачи, во моментот се наоѓа славната тројка популарните девојки од песната Откачи. Еве ги до мене, оние девојчиња кои што пеат за Боби, Михаела, Сара и Мони. Здраво, Михаела, како си? Здраво, добро сум. Денеска те гледам овдека во една прекрасна маска, еден прекрасен костум. Може да се звртиме од сите страни да видиме од позади како стои, значи овој костум. Леле, супер невидена работа. Што е овој костум, да ми кажеш? Па овој костум е индијанка, значи јас денеска сум индијанка. Значи индијанките оние што ги имаме во сладкарница што се јадат или на времето тие што живееле во Америка? Не во сладкарниците, туку на времето што биле. На времето. Имам еден каубоец тука, пази се од него да не те фати, има носи некакви пиштоли. Филипе, тој драги гледачи ќе видите малце покасно. Ти благодарам, Михаела. Сега да видиме оваа женска овде што се вика Сара, она е малку тажна, бидејќи вчера се случи несреќа и го изгуби Телефонот. Го изгуби Сара мобилниот телефон. Некако стана навика со Сара од година на година за секој фестивал да добива по еден нов. Оваа година што сакаш за 1 април да ти купи Мама Мраз? Мобилен. Мобилен повторно. Сара, да кажеме сега имаме кај тебе еден прекрасен костум, да го покажеме, да го видат гледачите, може ли од сите страни да се звртиме? Шо убаво, Сара. Што е ова? Пиратка. Ти си значи денеска пиратка. Што прават пиратите или пиратките? Они се возат на брод. На бродови, имаат знамиња со мртвечки глави, така ли? Еве, тука е знакот, значи, еве мртвачката глава, драги гледачи, може да ја видите, и они одат и крадат од други бродови, напаѓаат луѓе. Че денеска си ти лоша. Да. Денеска Сара е лоша, девојка, драги гледачи, пак нежи до сите што те гледаат, Сара.
Ете така, фала. Сега одиме да представиме Мони, да реглече, ова е Моника овдека. Мони, како си? Добра. Како си поминати денеска овдека со супер звездите? Па супер, Убаво се забававте со дечињата? да, Пееше ли? да. Браво, Мони. Сега да видиме, има еден прекрасен фустан овдека облечен на себе, да го видиме од позади, Мони. Опа, пируета правиме, така, браво. Позади имаше прекрасна маштиншка, овдека имаме круна на главата. Што е Мони денеска? Денеска е денот на шегата. Денот на шегата, ете. А Моника денеска се преправи во? Принцеза. Дали Моника се преправи или Моника е секогаш принцеза? Секак. Сите девојчиња од супер звезда се принцези редовно. Еве сега можеме да ја видиме Мони овдека облечена во една прекрасна, значи носија. Значи, каде е сега принцот, го бараме ли него? Тој е тука со бел коњ, преска го видов госте и коњот го паркира малку подоле за да не го казнат овде пошто забраниот паркинг. Тука и принцот, па ќе се дружиме подоцна сите заедно кој ќе го најде мене го договорено. Ајде бакнежи за гледачите, брзо се собереме овдека, да им пратиме многу бакнежи. Значи тоа беа Михаела, Сара и Мони. Одиме понатаму драги гледачи. Od karši se pojavi, dosadene nogu ne udavi, nasiteni zvoni nas budali i majka mi otakt ja izvadim, ušte od lani se čalami, niz cijelo školo galami, se gde ne sledi se zakači, no ne mu vredi se namači. Овој момент до мене, драги гледачи, се наоѓаа, значи, Марија, Дејана и Магдалена. Како сте, добри сте? Да. Брзо да ги поздравиме, да ги нападнеме со бакнежи оние кои што не гледаат. Од кого ќе почнеме? Еве, ќе почнеме од Магдалена. Како си? Добре. Магдалена, што правиш? Ништо е гледаш. Значи, освен ова шише вака кој ќе го трнеме на страна, сето друго е во знак на 1 април денеска овдека, така. Ајде да покажеме каква е твојата маска, брзо застанемате се да се фрцкаме, фрц, прегледачите да они видат дека Магдалена е преправена во прекрасна Принцеза. принцеза. Значи, што е тоа принцеза, дали знаеш ти? Не знам што. Да си слушала до сега во приказни на телевизија на разни места. Значи, јас ќе ви кажам, драги гледачи, значи што е тоа принцеза. На многу места се споменува тоа, најчесто го гледаме во филмовите, во бајките, и денеска има принцези, но многу малку. Порано имало повеќе принцези, тоа е порано кога луѓето живееле во кралствата. Значи, кралот бил главниот, неговиот син на кралот бил принцот. Значи, кралот бил многу богат, па потоа бил принцот, тој што го наследувал кралот. Па станала принцеза. И после принцезата била таа што му била жена на принцот, и сите девојки сакале да бидат богати и да имаат убав принц на бел конј, и тоа било принцеза. Значи, ти сега научиш што е принцеза? Да. Ти се допадна што си принцеза? Да. Мене ми е посебно драго. Бакнежи за сите што те гледаат. Сега понатаму да представиме Дејана да пукне. Здраво, брзо да се savртиме од сите страни да ја видиме Дејана Поповска, значи прекрасно облечена, денеска и маскирана како? Како Джесмин, принцезата на Аладин. Принцезата на Аладин. Кој беше Аладин, да се подсетиме? Аладин беше од тој филмот со духот. Значи, од тој филмот имаше една лампа, драги гледачи, таа лампа кога ќе се протрие малку од страната излагаше еден така како дим, како чат. Килим голем, на кој се лета. Да, значи од тој чат така се создаваше Аладин. Што правеше Аладин? Беше добар или лош? Добар. Аладин беше добар, леташе на килим, имаше принцеза, ева, значи принцезата денеска Дејана Поповска е во улога на принцезата, како се викаше? Джесмин. Джесмин, да пукне, браво, супер. Čoko, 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 čokoladi, sekoj saka solim da se slavi. Čoko, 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 čokoladi, za deca, za stari i za mladi. За крај одиме да представиме Марија, да ви гледачи. Еве Марија, имаме овдека една корпа, имаме значи црвени патики, црвени чорапи, све е црвено, дури ова и капата на глава е црвена. Марија, да те видиме од сите страни, значи еве ја Марија.
Марија, што си ти денес? Јас сум црвенка. Црвенка, па еве ја овдека до мене, драги гледачи, за сите оние кои што слушале по приказки, а немале шанса да ја видат, еве ја црвенка па денеска во Супер звезда, премиерно, драги гледачи, за сите вас, да видите како таа изгледа. Каде е сега волкот? Па волкот си отиде. Што вика, значи сега волкот треба да го лапне кој? Да го... Ја лапне бабата? Да ја лапне бабата и црвенка. Па и црвенка драги лапне, а ловџијата што им прави? Им го сече стомакот и ги вади нив надвор. Добро, тој дел денес од приказната нема да го прикажеме, само овдека црвенка, па значи Дејана има замерка, или дека имам грешка, каде е грешката, Дејана? Рего, ти викаш, им го сече стомакот, не на бабата и на црвенка, на волкот. На волкот, па се знае ловџијата на кого му сече стомакот, не може ловџијата кој ќе му текне да го сече стомакот. Точно така, Дејана, замерката беше на место. И еве сега, значи, ја видовме црвенка, па ја видовме принцезата и уште едната принцеза, бакнеш за нашите драги гледачи. Тоа беше се за овој краток блок, а сега продолжуваме понатаму со музика. Сега до мене се наоѓаат, значи, Доријан, Бане и Џоџо. Ќе почнеме од Џоџо. Џоџо, здраво. Да. Па ти си пуштил мустаки или некој ти ги нацрта? Ги нацрта. Џоџо има нацртани мустаки, чекајме да му навртиме овој мустак малце вака. Браво бе, Џоџо, ти си многу дотеран, заврти се од другата страна да видиме што има. Џоџо е, значи, еве го дотеран. Ајде сега те видат гледачите, имаш штит е ова, штит да им го покажеме на гледачите, еве го штитот на Џоџо. И Џоџо во другата рака има што? Има штит и има меч. Значи има уште еден меч, овој му е резервен меч. Ќе ми даеш ли ја да со овој сега меч да му исечам на некого главата? Или нема да сечеме глави денеска? Не. Добро, значи Џоџо не сечеме глави и ти беше добар денеска или лош? Да. Добар, Џоџо, што си ти денеска? Принц. Бе, денеска си ти принц, значи принцот наоружан од сите страни, коњот е тука паркиран, принцезата ти ја видовме преска, не една, неколку принцези беа заинтересирани за тебе. Бравос. Дали и друг пат си бил ти вака дотеран на 1 април? Да. Минатата година што беше? Принцеста. Принц, а пред тоа? Тоа беше принц. Секоја година Џоџо е принц. Значи, Џоџо е роден за... Принц, фала ти Џоџо, одиме да го видиме. Бане, добре дојде. Прво да ја покажеме оваа мртвачка глава, да ја видат гледачите колку е она страшна, драги гледачи. Страф и трепет се сее на сите страни. Бане кога поминува овдека во Супер звезда, брзо да те видат вака малку гледачите да направиме. Еве го Бане, што си ти денеска? Јас сум вештар. Вештер, еве го вештерот Бане. Малку само Доријан да направиме простор Бане да се заврти да го видиме, гледачите да го видат од сите страни. Ајде сега од позади да те видиме. Каков си ти убав, значи имаме и долга коса, има вештерот, супер, браво, има капа, со такви што светкаат на сите страни. Кој те направи волку убав, Бане? Па мама и тата. Каде ја најдовте вие оваа гардероба? Ја купивте некаде или ја направивте? Купе. Значи ова е купена гардероба, она е прекрасна, многу убаво изгледа. Ти лани се облече исто така за 1 април? Да. Што беше за 1 април? Принц. Значи ти беше принц, Џоџо беше принц, многу принцови, имаме во Супер звезда кој гледа. Предходно бев клован, а предлани бев принц. Значи претходно клован, преклани принц и сега дојде моментот Бане да ни покаже како е да се биде вештер. Бегаат ли од тебе принцезија? Не. Уплаши ли некого денеска до смрт? Не. Добро, има уште малку време, се уште не е завршен денешниот тој голем празник на шегата. Може да има и некоја таква работа, Бане, да пукне. Фала ти што си со нас, бакнеш и за кого? На мајка ми, татко ми, баба ми, брат ми и целата фамилија. И вештерката. И вештерката. Вештерката. Ајде бакнеш, Бане, браво. За секое зло, за пакости 100, што ги сторил било кој. Дежурен виновник секогаш е тој. Маленчак су ме обвинуваат, не ми веруваат. Сега до мене ќе дојде кој друг ако не Доријан, здраво Доријан, да пукне. Лани беше многу убаво облечен на Супер звезда, оваа година пак со прекрасен костум. Доријан, што е ова? Ова е ѓавол. Ова е ѓавол, значи ти си денеска ѓаволски расположен, да видиме значи што имаме долу. Долу имаме црни кондури, потоа имаме црвени панталончиња, потоа нагоре имаме значи црвено елече, па имаме лептир машна, значи ти си пази елегантен ѓавол, и имаме кожна јакна. И овдека на врвот што има ова?
И рогови. Значи ѓаволот има рогови, кога ќе кажат ти се гледаат рокчињата, значи тој што му се гледаат рокчињата бил лош, така? Како беше ти денеска, Доријан? Денеска бев супер. Беше лош помалку? Расположен? Не. Расположен? Фати некоја ѓаволка? Не. А? Не. Што правеше? Па пев, многу убаво се забавував. Дружење на сите страни. Ајде сега да го видиме ѓаволот од сите страни како изгледа, Доријан да го покажеме од задната страна. Како изгледа? Супер. Ајде да се завртиме сега пак од напред. Доријан, лани беше ти на 1 април исто така дотеран? Да. Во што беше ти маскиран? Лани бев подарок, а преклани бев Хари Потер. Браво за Доријан, кого ќе поздрави сега? Сега ќе поздравам сите што ме гледаат, а највеќе мојата фамилија и баба ми, дедо ми. Бакнежи од нашето ѓаволче, поздрав до сите кои што не гледаат денеска во Супер Звезда. Правиме мала пауза и се враќаме потоа повторно во програм. Еве ги до мене, значи сега Ивана, Ања и Наташа. Сите расположени? Да. Има некој нерасположен тука? Не. Кој е најмногу расположен да крене рака? Видам? Јас? Значи Ивана, како се чувствуваш денес? Супер. Лани заедно со Наташа ве гледавме на детскиот музички фестивал Супер Звезда со песната Филип Скопјанецот, а денеска сте гости на априлијадата овдека во центарот на град Скопје. Значи да покажеме на тебе што имаме. Ајде да видиме, имаме кики, имаме црно мајче Сукња, хула-хопки, така грејачи за нозе и патики. и патики. Еве, драгите гледачи претпоставуваат, може би знаат, може би не, некои знаат, некои не. Кој бил вака маскиран, дали знаете? Не, значи ти ќе ни кажеш, повели? Пипи долгиот чорап. Пипи долгиот чорап, драги гледачи, еве кој го имаме денеска за прв пат во Супер Звезда. Минатата година беше ли исто ти така дотерана како денеска за 1 април? Да, минатата година бев Чарли Чаплин. Чарли Чаплин, бевме супер. Бакнеш и поздрави за кого? За сите што ги знам и така. Тој од Скопје вчера дојде малку зборува, а во мене чудено кон се разборува. Па за изгледадов предлог тој го прифати. Па одиме понатаму да покажеме сега Ања, драги гледачи, па ова е невидена работа. Ања, бе, зашто ти е ваков убав носот? Зашто сум мачка? Еве, мачката, Ања, мачката брзо да се заврти од сите страни да ја видиме. Ова, значи, не е обична мачка, туку е ова тигреста мачка, еве како што гледаме спрема шарата што имаме, и тоа со фустане мачка, имаме уште една патика, значи, имаме црни ракави, и нормално мачката не може да е мачка ако нема Нос. нема носи мустаки. Да. Значи мачката е со мустаки. Сега мора да пазиме да нема некој куче, нема. Од каде ти е оваа убава тебе маска, Ања? Од мама ми ја купи од Скопје. Значи мама ја купи директно од Скопје, ја најдовме, дали лани ти исто беше облечена и дотерана за 1 април? Да. Како беше маскирана ти минатата година, Ања? Лане бев како пепелашка. Како пепелашка, а година дена пред тоа? Година дена пред тоа бев принцеза. Принцеза, пепелашка, сега мачка. Господ знае што ќе биде Ања до година. Ања, ти благодарам што беше со нас. Бакнеш и поздрави до? Од ја поздравувам мама, тато, баба, дедо, тато, вујче и вујна, а последно мојот најмил братачот што се вика Андре. Да не заборави некого. Не. Бакнеш и за сите, бакнеш за сите од Ања. Фала ти, Ања, поздрав, се гледаме, чао. Мене се размислила кога нема ритам, ниту ми се јаде, ниту ми се скита. Не можам да научам кога нема ритам, книга јас не отворам, не сакам да читам. Ритам е она што ни треба во ритам, ни солно не ни бега. Ритам за големи и мали, ритам е она што ни фали. И сега, драги гледачи, еве до мене, овдека, на кеот на реката Вардар, веднаш во близина до камениот мост, и Наташа. Добре ни дојде. Добре најдов. Наташа, еве да ја видиме, да почнеме од долу, значи имаме, драги гледачи, камера молам танк, имаме патики, имаме едни прекрасни панталони, потоа доаѓа, значи, исто така еден издизајниран во тон како джемперче, како дуксерче, како блузичка, и горе имаме на главата прекрасни уши. Кој има вакви уши, драги гледачи? А, знаеме или не знаеме? Што е во позади? Овде каде го покажеме. Ова без уши.
Значи куче, тоа нема уши. Видите, некој се маскирал у куче. А што си сега ти, Наташа, да ни кажеш? Зајак. Ти си зајак. Наташа, кажи ми, минатата година беше ли ти исто така облечена и дотерана за 1 април? Да, бев исто зајак. По што беше маскирана? По зајак. Значи секоја година ти се правиш како зајак? Не, Каде е зелката овој пат? Имаме ли зелка? немаме. Дојдовме без зелка. Ете така, колку ќе поздравиш ти? Не знам сите што ги знаме и сите што ме гледаат. Сите што те гледаат, фала, бакнежи за сите. Ете така, а сега да видиме што е ова, драги гледачи, овдека. Еве имаме едно прекрасно животинче, овдека шета. Ајде да видиме. Да го снимиме во Супер Звезда, да им го покажеме на драгите гледачи. А он се уплаши малку, значи не сака многу друштво, може и од нашата мачка се уплаши. Ете да видите каков е амбиентот и атмосферата овде, драги гледачи, на кеот на реката Варда, значи во центарот на градот Скопје, на 31 април, значи ден пред 1 април, не бевме приморани денеска да славиме, бидејќи 1 април се погоди во сабота, ден кога е на работа, на денеска беше единствена можност да се соберат сите дечиња и нормално да дојдат представници на основните училишта од градот Скопје, овдека во центарот на град Скопје во организација на детскиот креативен центар Карпош и сите оние кои што поддржаа оваа манифестација, значи што еднаш да повторам, тука беа Супер Звезда, Златно Славеше, беа Сидел Бамбини и многу други. Ви благодарам што сте и вие заедно со нас, одиме понатаму со нашата емисија, се враќаме за кратко повторно во програма. Еве веднаш каде мене, драги гледачи, се наоѓаат две убавици, едната се вика Ана Марија, а другата се вика Антонија. Добра си, Антонија? Да, Како си расположена денеска? да, Маскирана, се по пропис како што треба? да. Одлично, еве да ја прашам Ана Марија. Ана Марија, што е значи оваа прекрасна маска? Што тоа значи? Божицата Хера. Божицата Хера, еве драги гледачи, ако не сте виделе Бог до сега како изгледа, може би некој од вас видел некогаш на телевизија, може не. Еве Божицата Хера, дали знаеме Хера на што е Божица? Да, жена на богот Зевс, а Зевс е бог на сите богови. Ето така, значи жената на богот на сите богови денеска во Супер Звезда, драги гледачи, овдека до нас. Кој ти ја одбра оваа прекрасна маска, овој прекрасен костум? Мама. Значи ти и мама дојдовте до идеја денеска да бидеш ти Божица, минатата година што беше ти? Господја. Господја, а пред тоа? Вештерка. Вештерка, господја, па Божица, па така и некако одат, драги гледачи, работите, ако све е трнена добро во животот. Колку ќе го поздравиме сега, Ана Марија? Мама, тато, бато, баба, дедо, и сите што ме гледаат, цело семејство. Бакнежи, Ана Марија, за сите кои што те гледаат сега во моментот, ти благодарам многу. Сакам добар ритам, кога се тресе подиум и што ми пушташ диско песна, за кратко време губам ум, кога ќе слушнам рок и техно, вртам А до мене се наоѓа малечката и прекрасна Антонија. Антонија, како си ти? Добра. Што правиш? Ништо. Многу си убава ти денеска, јас овдека те гледам со еден прекрасен фустан, значи ова е невидена работа. Антонија, кој ти го најде овој прекрасен фустан тебе? Мама. Имаш и джемперче многу убаво розово со бели цвечиња и имаме значи црвена мајчка. Што си ти денеска, во што си и облечена? Убавица. Денеска ти си убавица, каква убавица? Убава. Најубава од сите? Да. Поубаво тебе има ли? Не. Не, ама еве Антонија да ја гледачи може да видите како изгледа една убавица, специјално денеска во Супер Звезда ви презентираме најубавата од сите, убавицата Антонија. Многу ми е драго што си денеска ти тука. Лани беше ли пак на 1 април некаде? Не. Ова е значи прв пат, бидејќи Антонија има колку години? 3,5. Антонија има 3,5 години, на 2,5 немала шанса да се маскира, а оваа година, еве веќе не само што сме маскирани, не само што сме најубави од сите, дури имаме интервју. Кого ќе поздравиш сега, Антонија? Мама, тате. И толку. Да. Бакнежи за мама и тате, многу бакнежи кон камерите, ти благодарам многу. Ете, тоа беше се за денеска. Убаво ли се поминавме? Да. Ке чекаме ли со душа да дојде следниот 1 април пак? Да.
Мене ми е многу жал што овој 1 април не се повторува, значи секој месец да почнува секој месец од 1 април, па 2 мај, 3 мај или 1 април, па 2 октомври, 3 октомври би било убаво да е така, нели? Да можеме нон-стоп еднаш месечно направиме вакви работи. За жал 1 април го имаме само еднашка во годината, овој пат го искористивме на најдобар можен начин. Јас мислам лудо се завувавме. Да. Убаво поминавме, значи. Да. Ајде тогаш да ги бакнеме и да им поздравиме, да ги поздравиме сите оние кои што не гледаат денески, останаа 60 минути заедно со нас. Супер звездите ви мафтаат, ве гушкаат, ви сакаат, ве поздравуваат, ве канаат на детскиот музички фестивал Супер звезда кој ќе се одржи на 15 и 16 април. Во која сала? Во универзална сала Скопје. Кој ќе пее песна да крене рака? Значи сите ќе пееме, ќе играме, дојдете тамо да се забавувате и да се дружите со нас, а во меѓувреме да бидете добри, да ги слушате мама и тато, баба и дедо, не комшиите и да не гледате средната сабота во колку часот? Во 10. На која телевизија? Канал 5. Канал 5. Ве сакаат супер звездичките. Чао, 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 се гледаме. Поздрав, пријатно до гледање. Чао.